Пред две-три недели прочитав една статија, подолга статија во New York Review of Books, напишана од Мајкл Игнатиев. Насловот беше „Новото светско безредие“. И ми остана вака во сеќавање еден краток пасус, вели: „По падот на Берлинскиот зид се покажа дека капитализмот е промискуитетен. Наместо да води љубов со слободата, оди в постела со автократијата.“ И мислам дека е тоа одлична, кратка, вака, дијагноза за тоа до каде е стигната работата и дека веројатно се потребни и нови одговори. Значи, сепак, книгите ни се потребни и на книгите мора да се враќаме, затоа што ако тоа не се случува, тогаш несомнено полесно стануваме жртви на манипулација и на оние кои умеат да манипулираат со ирационалното.